Комуналната изградба во Кавадарци се реализира со несмален интензитет. Градежната механизација е присутна во секој дел од градот и населените места. Во урбаната заедница Задругар во населбата Црноречка се пробиени три нови улици кои во наредниот период ќе добијат канализациона и водоводна мрежа, а ќе бидат и асфалтирани. Увид во градежните работи изврши градоначалникот Митко Јанчев. Во склоп на местната заедница Задругар, местноста Црноречка, во овие три години имаме интензивна изградба на повеќе од десетина улици асфалтирање. Оваа година имаме пробивање на три нови улици, како што ги гледаме сега, овие се пробиени, тампонирани. Трите улици се со должина од 1000 метри или отприлика околу 5000 метри квадратни. Овие улици се навремено направени, баш плацевите пред да почнат да издаваат градежни дозволи, односно со самото вадење на градежни дозволи. Така да општина Кавадарци, баш во оваа населба кај што се проширува градот, стигна веќе да инфраструктурата ја изградиме пред да се почне со градењето на стамбени индивидуални објекти. Отпосле следува канализациона, атмосферска и водоводна мрежа и комплетно асфалтирање на овие три улици, односно три краци во местноста Црноречка. Вкупната инвестиција во оваа годишна изведба за овие 5000 метри квадратни пробивање и асфалтирање е околу 8 милиона денари. Со ваквото темпо на работа, целта на општината е да се дојде до ниво во градот да нема улици без асфалт. Со самото доаѓање на функција пред 3,5 години, ова беше во една завидно лоша состојба, многу улици неасфалтирани, тука доле ни е Кавадаречки дол, спроти Кавадаречки дол имавме дваесетина куќи кои што нема и канализациона мрежа, нема атмосферски канализации, нема осветлување. Во овие 3,5 години успеавме да биде буквално урбана средина, средена комплетно и, како што кажавте, малтене и да нема веќе улици кои што ќе газат кал. Меѓутоа и со самото тоа може да се пофалиме, да кажеме дека после нашите интервенции и работење во овие три години, само ланската година имаме 20 градежни дозволи издадено овде за индивидуално домување. Тренд е на општината со комуналната изградба да се создаваат и катчиња каде ќе рекреираат најмладите, но и повозрасните граѓани. Секоја урбана заедница, заедно со комуналната изградба во инфраструктура, работиме и во делот на содржините за делот на спорт, зеленило. Ако може да, и како што забележавте, комплетното зеленило тука е обновено, заедно со моја општина, со сите служби, со јавното претпријатие Комуналец, се врши интензивно и перење, и миење на улиците, и чистење, така да и за најмладите, меѓутоа и за возрасните, комплетно се уредуваат урбаните заедници.